Започна изградбата на кружен тек кај дирекцијата на ЕВН, една од најризичните крстосници во Штип. Досега на ова место се имаат случено безброј сообраќајни незгоди и таа е ризик за сите учесници во сообраќајот. Изградбата на кружен тек ќе ја зголеми безбедноста, а сообраќајот ќе биде со полесен проток. Перспективно ќе овозможи поголема безбедност и можност во сообраќајот на овој дел од булеварот Партизанска, за јавноста познато веднаш до дирекцијата на ЕВН, некогашна дистрибуција. Станува збор за инвестиција вредна нешто повеќе од 17 милиони денари, која ќе овозможи, како што напоменав, посигурна и безбедност во сообраќајот. Крајната цел е не само оваа сообраќајница, практично оваа крстосница, туку сите ризични крстосници во градот, како што е крстосницата кај угостителскиот објект Мал одмор, крстосницата кај спортската сала Јордан Мијалков, крстосницата во населба Сењак, да ги уредиме со кружни текови, затоа што кружните текови се најбезбедното решение кое што во пракса се покажало и верувам дека во периодот кој што следи сите овие крстосници кои ги напоменав, а се останати не се кружно уредени, ќе бидат истретирани и со тоа ќе се зголеми безбедноста и прегледноста во сообраќајот. Во меѓувреме, сообраќајниот режим тука ќе биде променет. Апелирам до сите учесници во сообраќајот да се придржуваат на сообраќајната сигнализација, затоа што во наредните неколку недели ќе се работи интензивно на уредување на овој кружен тек и верувам дека по завршувањето ќе се соодветно сообраќајно истретира за да имаме бенефит и корист од оваа градежна активност. Интенцијата во крајна мерка е сите крстосници во Штип да бидат трансформирани во сообраќај со кружен тек, за што се изготвуваат елаборати, а обезбедени се и пари.